Граѓаните на Штип се оптимисти дека нашата држава ќе стане дел од европското семејство, бидејќи сметаат дека со влезот во Европската Унија ќе завладее правото, еднаквоста, недискриминацијата, почитување на човековите права и слободи, пристап до квалитетни и ефикасни здравствени услуги, поквалитетно образование, подобар животен стандард и поголема економска сигурност. Ова е мислење на граѓаните од анкетата спроведена во Штип од страна на Цивил Медија. Со влегувањето ќе има успех. Глобален, у целина. Сепак, треба ние тие да бидеме покретачка сила, што ќе потркаме државата напред. Значи, треба да се работи озбилно, да се престане со оваа корупција и бесправен систем што моментално секој има на увид дека владее во државата. Туку така Европа нема да не ране или да не потркува цело време. Они ќе не туркат до тај момент додека имат некоја корист од кај нас. Речат ли, веќе не не интересира што сакате правите, вадете се очи и готово, тоа е. Тоа друго чаре нема. Дали сметате дека кога Македонија влезе во Европската Унија, ќе бидат подобри условите и за стечајците, и за пензионерите, за вработените? Ќе биде подобро, ако влезе. Македонија би имала пристап до еден голем пазар од економски аспект. Дали мислите дека можеби ќе се подобри здравството, образованието? Никако, како стока не третират, не здравство. Значи, тоа би се променило со Европската Унија или не? Би требало. Би требало да се промени. Да бидеме и ние како луѓе, да не бидеме животни. Дека доаѓаме на секоја врата да се молиме. Ќе влеземе во Европа, ќе биде покрасно се, младината ќе иде слободно. И на работа, и на се, ќе имат престoj се. Сега вака не.